Сите знаеме дека комплексните проблеми не настанале наеднаш и не се решаваат наеднаш. Друго што знаеме е тоа дека сето ова бара еден систем на решавање, односно систем кој што има доверба и градење доверба кој мора да биде во центарот на акцијата. Доверба? Да. Јавниот интерес и граѓанските потреби не се иста работа, нели? Странците велат дека ни недостасува знаење и ако го имаме, она не е онаму каде што треба да биде. Експертите треба да бидат на јавните дебати или уште повеќе да ги повикуваат граѓаните на јавните дебати, но наспроти тоа и тие кои знаат ги напуштаат своите работни места или молчат и се повлекуваат затоа што знаат дека и да чини и да не чини тие ќе бидат партиски критикувани. И да чини и да не чини она што е создадено или направено ќе биде партиски критикувано. Александар Блажев, културен центар, ќе се обидам од местото кај што доаѓам малку и од аспект на млади, ама и како активен учесник во граѓанскиот сектор по долго време да дам еден осврт. Само тоа што сите овие излагања кои ги имаат досегашниве говорници, мислам дека реално ја дадоа комплексноста на целиот проблем. И она што кај мене индивидуално веројатно поводи размислување дека сепак и сето ова не можеме баш така и лесно да го решиме. Значи, јас тука запишав некои дали оние клучни зборови кои ги слушнав, чувме процес. Значи, она што е веројатно битно е дека треба прво да се согласиме, значи, и од аспект на институции, предпоставувам, да се обрне внимание и од аспект на академска фела, нели образовните институции, па и од аспекти на граѓански сектор, треба се свати дека процесот може да биде и долг, а може да биде и краток. Сега, предпоставам дека тие се тие актери кои треба да дадат некој осврт во однос на процесот. Видовме дека господинот ректор каже дека за една транзиција за еден регион беше потребно 30 години. Ние некако сме љубители на она ајде сега и одма нешто да промениме. Па некој па не оди така работа. Значи веројатно ни е потребно некој подолг процес каде што сите ќе ги дадеме нашите и ресурси и капацитети тоа да го промениме. Точно зборуваме, слушнавме и праведна транзиција. Во ред имаме на Пелогониске колку се 9 општини, предпоставам тие се различни од повеќе аспекти. И од капацитети, и од бројност на администрација, и проблеми и така натаму. И предпоставам дека не можеме ние, затоа што ние зборуваме за локалните самоуправи, ама нели на избори најчесто совет, мада има за советот други избори, најчесто се менува градоначалник и секретар. А општинската администрација генерално е таа. И сега ние не можеме наеднаш да речеме, ајде се сите да ги трмиме, не се квалитетни, ајде ќе убезиме нови или ќе креираме нови. Дефинитивно треба се посвети посебно на тој процес на едукација, доедукација, разјаснување можеби на социјалниот капитал. Значи мора да се посвети особено внимание на тоа со цел да се направи и таа праведна транзиција. Со моментот на младите. Да, младите се тие што треба веројатно да бидат наследници на целиот овој процес. Да, ние ќе ги фатиме младите од порано, да ги едуцираме, да му даваме вредности, нели, да ги запознаваме со сите овие процеси, со институциите, со граѓанскиот сектор, со нели, академската фела, ама не можеме тие што се малку повозрастни луѓе кои се веќе во системот, ние што ќе правиме со нив. Да, се согласувам и со моментот на градоначалниците. Специфичен е. Градоначалниците доаѓаат и започнуваат со својата програма или со она што тие сакаат да го направат, нели, да дадат обележие на својот мандат. Ама она што е проблемот, и тоа нели го слушнавме, мора да се воспостави некој момент на институционална меморија, на стратешки пристап.
Значи, ние цело време зборуваме, ајде се ние ќе ги прашаме па граѓаните, па тие што мислат за проблемите. Ние може и треба и да разграничиме што представува интерес на граѓаните и што е јавен интерес. Значи, едно е јавен интерес, друго е интерес на граѓаните. Да, интерес на граѓаните може би да нема дупки на патот, ама јавен интерес е да се развие економијата и тоа веројатно граѓаните не можат па не се ни професија, не се сите економисти, нели, тие што се економисти, веројатно по-добро би го сватиле. И да, би завршил и со ова. Што размислувам? Во однос ова што го слушнаме, што го прави УКЛО, во однос на отварањето, нели, на УКЛО, некој ќе рече дека е чекор напред, ама јас ќе кажем дека е чекор назад. Значи, кога може еден универзитет, нели, зборуваме дека и поседува автономија, да прави чекор назад, според мене, и да се отвори, нели, кон граѓански здруженија, да се отвори кон други субјекти, значи, тоа е супер. Значи, прави нешто што треба да направи со цел подобрување на се она што го дава како услуга. И крајно, мислам дека проблемот не е малку, посебно кога зборуваме и за младите, не е проблемот за довербата. Ние многу треба да посветиме внимание на довербата меѓу нас, довербата на граѓаните и до граѓанскиот сектор, и до институциите, па и до локалната самоуправа, да створиме една атмосфера на меѓусебна доверба и само преку добра доверба меѓу нас ние можеме да направиме и квалитетна и добра соработа. Благодарам, толкова. Ако дозволите само вкусо една реплика, една анекдота, некој често комуницираме и со донатори и така натака и многу е веројатно поедноставно кога си странец во оваа земја и можеш пообјективно да ги наблюдуваш работите. И една обсервација, Глемнет е донатор на проектот, повторно нели на луѓе кои што беа блиски до УСАИД и до амбасада, беше дека токму на наши коментари дека нели знаењето отсуствува, експертизата отсуствува од места кај што имаме луѓе кои што треба да носат одлуки, кои што имаат моќ да носат одлуки со тоа да влијаат на животот на останатите, дека недостасува знаењето, нели како што и кажа и колешките од општина Новац, и во нив е акумулирано знаење и теоретско, но и практично, затоа што си работата со години, постојано се на советувања за да ги научат новите законски прописи и така натака, значи тие се она што го викаме ready to use, нели? Земаш од нив нешто што е кондензирано знаење и веднаш можеш да го ставиш во функција. И на едни вакви наши коментари дека тоа нели многу не ни достига на позиција кои што имаат моќ да ни го уредат животот во различни сфери, американците искоментираа дека пак тие од нивна перспектива гледаат едно тивко напуштање на позициите раководни од луѓето кои што ги имаат знаењата. Односно, луѓето кои што имаат знаење не аплицираат, не претендираат, не сакаат да бидат носители на одлуки. Уште помалку на политички функции. И нивниот коментар беше многу суров, дека ако вам не ви е грижа и ако вие не сакате да вратите на својата земја и вашето знаење да го ставите во функција, тогаш, апропо на што Александар го кажа на старт, ако вие не се секирате, зошто би се секирале ние? Но еве, фалам на Бога, уште се секираат, па помагаат да се имплементираат вакви проекти. Поентата е дека ова што сега и колегата од МКЦ го кажуваше, таа недоверба која што се напласти низ децениите наназад на наше самостојно управување со сите системи и со државата, сега има можеби некој кулминативен момент кога луѓе кои што долги години инвестирале во себе, имаат знаење теоретско и практично, сега навистина нема начин да ги мотивирате да бидат дел од системот и да бидат одговорни за животот на други луѓе, многу едноставно затоа што не веруваат дека оно што сакаат да го направат ќе можат, ќе имаат можност да го направат или пак ајде лесно ќе го направат. И уште една реплика, мислам колегата коментираше за Северна Каролина, ако не се лажам, да. Холандија се уште чекор понапред во тој дел. Холандија има 4 градоначалници и 1 менеджер на помалите општини и страшно жестоки дебати за било какво прашање, но имате една разлика од нас овде, кога ќе се договорат, кога ќе донесат одлука што е оно што ќе се прави, дали ќе се асфалтира лево или десно, дебатата завршува
и се асфалтира таа улица за која што се договориле. Кај нас, за жал, некако тенденцијата е обратно. На вакви дебати и на буџетски форуми и на какви не уште формати на настани во кои што се обедуваме да прибериме инпут од граѓаните, сите молчат, сите ќутиме. Меѓутоа, откако ќе се донесе одлука и нештата ќе почнат да се прават, ние сме најголеми осудувачи и по социјални медиуми, и јавно, и така натака. А верувајте, од моето лично, па и професионално искуство, тврдам дека најлесно е да се практицира демократија во Македонија, затоа што ни се мали општините. Демократијата се чувствува на локално ниво. Кога човекот на кој што има некаква потреба или мислење може директно да ви се обрати. Значи, можеме да носиме 60.000 различни законски форми, знаеме колку функционира формите за вклучување на граѓаните, тргнувајќи на високата референдум до најобичната иницијатива. Ние имаме проекти со кои што работиме со општините за да ги извежбаме младите административно, да имаат некоја административна култура, да знаат како да пристапат во општините, а камо и луѓе кои што се неинформирани, без обуки и така натака, тоа не може да го направат. Меѓутоа, во нашата земја се бориме, како да кажам, меѓу чеканото и наковалната. Од една страна сакаме да ги вклучиме граѓаните, имаме можност, мали ни се општините, тука ни се присутни и советници и градоначалниците во Новац и градоначалникот излези на 2 места, ќе направи обсервација на мислењето и точно ќе знае што треба да се направи. А од друга страна пак, на една пасивност, на едно невклучување, на една многу ниска доверба од страна на луѓето и од другата страна на осуда на се што ќе се направи. Значи, навистина на комплексна ситуација, со еден збор на сите им е тешко. И на граѓаните им е тешко, и на политичарите им е тешко, и на граѓанските организации им е тешко, ама на крај не може да има резултати без убаво кажавте, без тој социјален капитал, или јас го викам невидлив капитал. Релациите, луѓето и искуството се тој невидлив капитал. Меѓутоа, од друга страна, па кој да дојде да ни направи да ни биде полесно. На крајот сепак останува да, и колку да е тешко, луѓето со експертиза и со знаење, тврдам дека треба да бидат предводници на сите општествени промени и текови, затоа што знаењето секогаш треба да биде пред ентузијазмот.